Куината во градската црква Свети Никола во Штип веќе три години активно работи, откако заврши ковид пандемијата. Подготвуваат свежа, топла и вкусна храна, без оглед на тоа дали посна или пак мрсна. Угостителите оттаму велат дека храната се подготвува на лице место, па затоа сите оние кои имаат потреба од истата за време на нивните христијански практики, како парастас или погреб, слободно можат да се обратат со цел немаат дополнителна грижа за целиот ручек. Вај објект е отворен више три години тука. Луѓето кога сакат, у секоја прилика, нема празник, делник, било што да е, кои имат потреба, дали за парастаси кои се прават, дали за погреби, тогај дојде си тука у црквата, она е отворена, сабајле секој ден е отворена, може да си закажат, да се договориме за мени што сака за јадење, тука се на лице место готве, и се пренесува, луѓето си седнат ко господи. Па ако е мрсно, имаме се, имаме и свински шницли, телешки шницли имаме, стек имаме на скара, кубаси, плескавици. И се комбинира се, имаме готвен пире, имаме гарнир, ставаме ориз, компирче, тавче, гравче се варе. Важно е граѓаните навремено да се јават и да си запазат термин, за да самиот ручек им биде свежо и топло сервиран, а тие да седнат како гости. Е, па сега веќином ќе биде за празниците кои се дозволени постите, готви се риба само. Со рибата може да ја комбинираме со тавче гравче, или со ориз и компири, печени пекарски компири, да ги они дома, оти другото што е да правиме се е со мрсно. Слободно може да дојдат во секој момент, има и телефонски броишта да си закажат, да се онерат и си седнат луѓето. Кој е закажано толку саато, они се на време, тука и е се сервирано и ручокот се поставе додека е топол. Треба навремено да се контактира пред време, оти некош пат ни се има погоре се повише износ или погреби, така што ќе дојде, на пример, малку повише гужва. Ва како си е по ред, ние си ги распоредиме по саатите. Инаку сега ова куина е во сопственост на погребалниот сервис Мирен сон. Од една страна, со ваквата можност граѓаните покрај што нема да имаат дополнителни обврски и грижи, од друга страна ќе можат безбедно да ги угостат нивните блиски. Погребалниот пакет на операторот Мирен сон е 16.500 денари, во која цена е вклучена и ручекот во оваа куина.